Болката што ја потресе Кочани викендов ќе ја сподели и Скопје. В сабота група граѓани од Скопје организирано ќе тргнат кон источниот град за да им дадат поддршка на сотрените од тага родители, чии деца ги загубија животите во трагедијата во дискотеката Пулс. Со автомобили и автобуси, без барања, без пароли, само со срце, сочувство и човечка блискост, скопјани ќе бидат поддршка на кочанчани. Организацијата се шири преку социјалните мрежи, а целта е една: да се застане покрај родителите чии животи засекогаш се променети по трагедијата во дискотеката Пулс. Одиме за Кочани да го поддржиме маршот на ангелите. Граѓаните на Кочани протестираат макотрпно секоја недела и потребна им е нашата поддршка. Сега е моментот да покажеме дека сме еден народ, едно срце, една болка и една сила. Кочани, не сте сами, велат од организациите. Инаку се планира мирно собирање без политика, туку само со гласна тишина и силна поддршка. Во време кога зборовите се премалку, делата зборуваат, а Кочани нема да биде сам.